Ова е тест на аудио хай-фај засилувач, моноблок, со четири пара излезни транзистори 20C5200 и 20A1943 и уште еден исти таков пар за драјвер. На влезот на засилувачот приклучуваме синусоидален напон, 1 килохерц, околу 1,7 до 1,8 волти РМС. Контролата на ДЦ влезниот напон на засилувачот го вршиме овде. Гледаме дека тоа е 136,3 волти од rail to rail, од шина до шина, или плус минус 68 волти. Излезот од засилувачот е приклучен наместо звучник на вештачко оптоварување од 4 оми. Излезот го гледаме на првиот осцилоскоп, а вториот го покажува влезниот сигнал од 1 килохерц. Исто така, на излезот кон 4-омското оптоварување имаме приклучено ампер клешта, за да ја мериме излезната струја на 4-омски товар. Ова е банката на кондензатори, а трансформаторот погоре е 800 волт ампери, два пати по 49 волти наизменичен напон. Тестирањето на засилувачот го вршиме така што на влезот, со помош на овој потенциометар, го зголемуваме влезниот сигнал од 1 килохерц, така што на екранот од осцилоскопот да добиеме чист синусоидален сигнал пред изобличување, односно пред да влезе засилувачот во клипинг. Потоа ги запишуваме вредностите на напонот и струјата и ја пресметуваме моќноста. Откако сме приклучиле сѐ како што треба, почнувам да го зголемувам влезниот сигнал од 1 килохерц и при тоа ги набљудуваме инструментите што покажуваат. Почнувам да зголемувам. Еве го клипот, клипинг, почнува засилувачот да изобличува, враќам, го намалувам сигналот и во овој момент сигналот е чист на осцилоскопот, покажува 40 волти, без клипинг, напонот ДЦ на напојувањето 124 волти од шина до шина и 9,85 ампери кон 4-омскиот товар. Тоа е некаде околу 400 вати. Чиста синусна моќност.